Ама не ми лук за бъде. Ке ти кажем кога? Ай, ай, снима, оно, терай. Тресеш се цели. Па ладно ми е, бе, брат, како да ти кажам, бе? Дай постави на рък. Не, бе, тресеш се, шо, ки играм яко йой. Урбан фест е идея, која што само по себе се држаше во една фиока затворена и чека се, се чека што тканата идея, тканата решение да се случи во Скопје. Ние 4-5 години ја државме таа идеја таму, за да имаме смисла да го направиме тоа и сега кога дојде смислата да се направи тоа, одлучивме да го поставиме на една музејска платформа, така да ја кажем. Тоа то е сквер Јадран во центар. Тој сквер Јадран нас не нуди една идеја, една поставеност токму таква како што ја бараме ние, таква како што треба да се постави за овој фестивал. Тоа е фестивал на живи статуи и останатите, така го крстивме, бидејќи нема само живи статуи да настапуваат на него, инаку основата е живи статуи да настапуваат на него. Тоа не значи дека Војнина ќе остане само на тоа, но основната цел ќе биде таа и кога и да дојде тоа да се случува. Тоа ќе биде еден проширен проект кој што треба да ја доближи уметноста на улицата многу близко до јас тоа го нарекувам душата на човекот. Што значи тоа? Тоа значи дека кога ние го поставуваме овој настан во камерен формат, камерно-музејски формат, тоа значи дека ние имаме една идеја тоа да биде поставено многу близко до луѓето, т.е. до посетителите, публиката, која што ќе дојде да го погледа во настан, посети во настан. Значи има 11 пунктови, тие 11 пунктови се 11 пунктови како артисти, тоа е 12 пунктови како артисти ќе бидат. Тоа се живи статуи, имаме 3D уметност и имаме нормално музички подкрепни музички со артисти од Македонија. Испират Летичи Пекинезели, испират Фолтин, ќе пуштаат DJ Марци, DJ Оги, Бугимен, ќе пушта и Шурбе. Значи, ќе настапат артисти од Германија, од Португалија, од Холандија, од Бугарија, од Србија, од Босна и Херцеговина и од Македонија.